Гледате Лајме од иднината во северозападна бивша Република Македонија. Денеска сме 17.12. 2046 година. Ова се вестите на денот. Денеска се одржа главното излекување од наградната игра Го сакам КАМ во поштенско сандаче, која започна во 2019 година. Среќните добитници ја добија книгата Идиот од Достоевски. Иноваторот Катица Јанева со нов пронајдок. Дигитален кршач на лешници, кој ги отвара лешниците со зборовите „Отвори, отвори“. По цели 38 години, познатото ток шоу Еден на еден доби нов водител. Дедото од временската на Сител го замени Жарко Димитриовски. Македонскиот пратеник Александар Николовски подигна чек од 42 милиони и 250 илјади евра за патни трошоци. Или тој живее на Марс, или ние сме паднати од таму. Вести од светот. Поранешниот унгарски претседател Виктор Орбан доби азил во северозападна бивша Република Македонија. Преку медиумите се огласи актуелниот унгарски премиер Никола Груевски, кој му порача да се врати во Унгарија и да си ја отслужи затворската казна. Гледавте Лајме од иднината. Ви посакувам среќно минато и пријатна сегашност.